Во мојата Битола има два плоштади. Кои се тие, како се викаат? Ајде да слушнеме во продолжение. Плоштадот Гоце Делчев е плоштад во Битола, сместен во централниот дел на Широк сокак, односно Битолскиот дом на култура, поранешното Кино Македонија и наспроти хотелот Епинал. Околу плоштадот има стари куќи од македонска архитектура и османската архитектура, кои се под наем од неколку компании, фирми и кафе барови. Веднаш до плоштадот се наоѓа и цветен парк, како и статуата на Милтон Манаки. Плоштадот се користи за одржување на културни манифестации, политички митинзи и концерти. Видовте дека едниот плоштад се вика Гоце Делчев, а кој е другиот? Плоштадот Магнолија е плоштад во Битола, сместен во близина на Саат кулата, веднаш до Широк сокак и спротивно од црквата Свети Димитрија. Околу плоштадот има стари куќи од македонската архитектура и архитектурата од Османското царство. Исто така има уметничка галерија наречена Магаза и стаклена зграда. Битола во соработка со Владата на Република Македонија го изгради споменикот на Филип Втори, кој е 8,5 метри висок и околу него има фонтана со ѕвездата на Кутлеш, каде што има и клупи за седење.